trape se zavarse ciuchi mi veni cri zlatka odame zna mi sum više is jo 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 pak во ново лисиче на местото кај што се снимени 95% од спотовите на новолисичката рап сцена во пета епизода ни гостуваат децата што од раѓање рапуваат момци на зимата со версови пожешки од најжешката Оаза Дамјан Шишка и Никола Насте Зибом Ајде, здраво. Йо-йо-йо. Ај, стил гарет, а? Момци, како е? Што правите? Тоа, брат. Са фајлечки. Си добар. Се расонихте? Да, малце да пошутира. Се загреавте вака, ве гледав на загревање, беа добри. Не сме нешто многу добри, сте тренирале порано баскетче? Да, како теца, да. Ја у джуниор тренирав, а за тебе не знам. Ја у Санс тренирав Печишко. Така, Печишко ти? Да. Поздрав за Шишко. Ова ќе биде втора епизода што го поздравуваме Шишко. Момци, да ве прашам сакав за Зибом, под кај видео инспирација, дали од стариот хит на Баста Ремс, ЗЗЗЗЗЗЗЗЗЗ и ова така на. За Зибом, пиме? Од YouTube, у сфери, правевме фристайл на нешто. Тоест не на YouTube, на Google Translate. Ставивме текст на Google Translate и од заебам го да е зибам го прочита и викаме ајде. Тоа е оригинален, тоа е најоригинален начин што сум чул да да, реално ја рап. Не сум чул некој. Има. Ајде идеме. 15. Да шутираме слободни, пошто тие што тренираш, ти не беше сигурен, ќе ви дам на 20-та по 10. Прво прашање за Зибом. Момци, да се вратиме малце назад у времето. Може би вашата публика не знаат дека ви остваримате стаж, да речеме, преку 10 години, сигурно. Кога почнавте да пишувате и кои ви беа од рапериве најголем инфлуенс и инспирација да почнете у тоа време? Па, ја за мене можам да кажам дека прва песна ми е у четврто, пето одделение. Тоа се некои 10 години. Да. И не знам, тогаш беа Сладкар, Тони Зен, као беа Синди, Скип, Хипо, Лисиче, Ти. И шо знам од тогаш, имам инспирација да правам рап. И после со него правам од Кога се прва година средно заедно од тогаш пред. Осмо прва почнавме, ама не почнавме сами, почнавме со уште 10 луѓе, 10 деца. Нешто Сајфер има Метафорс, заедно со Метафорс. Така. Не, Метафорс беа отпосле. У причата ние бевме со едни дечки од Кисела вода. Главно со нив, ама после полека ние си се одвоивме и тогаш се договоривме, ај ние двајца ќе рапуваме. Значи ние ќе направиме група, ја направивме групата, снимивме Сајфер, ја не ќе излезе, он го извади на YouTube без да ми каже и така почна цела А што мислите денес, пример, за првата песна што ви е извадена? Какво видување имате? За Сеферите? Да, за првата. Која гледаме ага, брат Сърски сме биле, мали деца сме биле. Ја вчера гледав, много е, да, поготово Насте, Насте, да. Знаеш, срамежливо малце. Ама добре. Ку, ама кинете, да. Та скоро скинете там. За тој рап тогаш бум бап имавме по 13-14 години рап. Да. И добро го извадев. Има рапери, сега што не може така да рапува. Та шо? Ајде, да Епа, вака дур не погодиме, брат, ти снимај. Вака се прави. Вака се почнува, ајде, Насте. Ја снимаме. Ше преме 20-та па ти. Не, ја после ги шо Второ прашање, момци, тие години, како што кажувате, почнавте со Boom Bap, да речам некој хаца стил. За сега да правите трап музика и може има и некој под вид како се класифицира вашиот стил, ќе ми кажете и за тоа. Дали природно ви дојде таа трансформација? Сакам да кажам дали кога пораснавте, па почнавте и сами да слушате таков стил, па решивте да правите трап или еден ден рековте, еј, чекај, ова не иде, сега ќе снимаме трап. Па вака сега, ние природно беше, значи природно имаше транзиција, никад не сме си кажале, еј, ова нема да го правиме сега, па што не се слуша или нешто, не би ние кога правевме бумбап, кога пишувавме бумбап, слушавме трап. Така, значи, тоа време беа еј се проки, еј се фрк, први што излегува со трап. И ние ги слушавме, нив си почна природно и више како што не си идеше времето, почнавме така. Годините тоа сме го слушале, све поише и поише, тоа сме почнале да правиме. Ама не било не, кога, еј, ова ќе го смениме, знаеш, што не го слушаат луѓе, пошто и до ден денес има песни што се бумба, па ги слушаат. Точно. Што се добри песни бумба. Так. И ден денес слушаме и бумба, и трап, и све. Абсолютно. Ајде идеме втор шут. Ајде сега, пази се. Опа! Не греши по втор пат, Насте. Ајде да имаш шишка. Пеја се, добри сте.
50-50. Еден падет, друго вади, тоа не е живото. Момци, пред некое време го имавте првиот успешен соло концерт на Зибом во Мусандра. Као што било фул, во непосреден период настапувавте пред исто на Тиквешки, мислам, на Грозовер. Така, пред сакам да кажам, сега и кај што настапувате, у принцип е фул. Дали ова за вас некој dream come true? И кој е следниот, да речам, следната голема цел? Па е, ама сакам уште поише и нема да застанем овде, сигурно. Шо знам, фул беше и ваму и таму, на Тиквешки Гроздовер бевме као гости поканети се. Тука беа и војаши нучи, не беа само за нас. Да, абсолютно, да. Да, али пак и таму пројдовме одлично, у Мусандра пројдовме исто топ. Така да планираме албум после албумот. Ке видиме кај ќе видиме. Албум. На малите деца таму у вагонот што снимаат Сајфер, пред 10 години им кажавте дека ќе настапувате вака пред оваа публика, шо ќе рече они? Четврто прашање, класика, омилени кошаркари, омилени артисти? Омилени кошаркари, омилени артисти. Сеја баскет не продам многу. Може и домашни, може и МБА, да. Вака што ќе ги знам, значи Джордан е прво, па Коби, па Леброн, па Айверсон. А ова пошто си го гледал Last Dance на Netflix, валја, па затоа ти е Джордан. За артисти? Македонски или странски? Што слушам Настан сам погаја дома? Што слушам? Све слушам, искрено. Од Македонија можам да ти кажам Сладкар, Тони Зен, Страйк, Пистолеро, Тонио Сан и има да ги набројувам, не се поред. А од странство можам да ти кажам Old School фаци што ми се топ 5, пошто новиве уше не се за топ 5. Има, значи иде Тупак, Биги, DMX, Lil Wayne и Jay-Z. И 50. Lil Wayne ми се свија у... И 50, да. 50 the game, тие. И 50, да. Шишка ти, кошаркари, имаш нека? Исто, брат, не дека пратам нешто ново, рап пратам. Можам рапери да ти кажам кои ми се. Моментално ај ќе кажам нови да не види истите. Lil Baby ми се свија. Ми се свија Migos, нели, шо беа. Шо знам, Jay-Z истите, брат. Jay-Z. Сеја мораш шишка да погоди. Сеја така иде алгоритмот. Ги измачив со прашањето, многу се навраќа во времето за раперите. Набројавте неколку од домашните артисти, со кои би сакале да снимите колаборација и дали имате план да снимите со некој наш артист колаборација? Па, реално со сите тие што ги набројав би снимиле, ама треба да се деси природно, не може так. Сега никој ни да го замараш за фит, ни така да се договориме ти текна, нема да биде тоа. Ако се погоди нешто, да ќе направиме. Нас ли исто мислиш и ти? Да, обовезно со сите што ги кажа, со сите ви снима. Запали го, подай папалино, шоутайм, гори кров, пун клуб, пун облико. Тука сме 600 прашања испод Добриш со Шишка. Шишка, како што пеет во вашата песна Оу мај пун сјај плави очи је, офлайн гледам праска емоджи је. За какви праски правите муабет, за голи или за облечени? За праска емоджи, конкретно за емоджи. Тука сме со Насте, 600 прашања испод обруч. Насте, снимивте ремикс на песната Smack That од Akon и од Eminem. Дали следен ремикс планирате да снимите на Ичу Чука Лиу Црпа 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 Джу? Таа песна стварно ми се свија, Чуджука... Значи иде ремикс од Зипом на Чуджука. Па ќе видиме дали на таа, ама ремикс иде за сигурно. Ова прашање ќе го посветиме на љубовта и на врските. Сигурно гледачите од понежниот пол, иако ги има, се бројат на раце, ќе ги интересира дали сте во врска и ја ќе додадам дали би скочиле со обожавателка што ќе ви пише на инста. Дали сум во врска нема да откријам ништо, пошто тоа е приватно и не збориме за тоа. Ако некој сака да дознае, слободно нека ми се обрати, ќе направиме муавет. Шишка, ти? Ја сум во врска. Ете. Така се шутира. Природна победа, значи све од прва. Така се шутира. Ништо не ни е дадено втора шанса. Зибом, ќе прашаме, прво ќе им честитаме упис на Европски факултет, да ви е со среќа. Кажете ми, доколку не би биле музички артисти, што би работеле и кон што би се насочили? Уф, најискрено не знам, зашо тоа е една причината зашо ова го правиме, пошо кроз ме внесени во ова.
сигурно нешто друго би искочило на кое што би се посветил толку многу, ама не можам да знам, тоа што music is my life. Ја ако не правам музика, сигурно би цртал, да. Пошто цртам и онака цело време и дизајн и графички, цело време работам така да нешто поврзано со тоа. Он ќе се спаси, ја нема што да правам. Пак мора рапер. Глеј, најуспешните ликови у музиката и у спортот се луѓе што немаат друг избор. Што нема тоа е единствениот избор, да. Тоа е мајндсет. Да можеш шутов не го бива, ама за тоа рапуваме. Тоа на бина. Пошто кажа дека ги бива поише пред микрофонот, а не на линијата за слободни, ќе им даеме малце фса да направат. Значи е мал фса за баскетов. Ајде, Никле мане тука, спремен за да пука. Јас кога шутирам, брат не промашувам, а затоа вие не можете да го погодите кошот и затоа јас ќе ве ставам да седите у ќошот. Ајде, Шишка. Шутираме лошо, сме најлоша двојка. Не даваме слободни, но погаѓаме тројка. Кажи збор, ајде, баскет. Ајде, сега шутираме и играме баскет. Никлеман, Шишка и Насте, тензијата расте. Дима, милиони сите ќе ги часте. Јее! Ја до крај сте. Гледе. Ајде, тројки. Сега шутираме тројки. Ме вози уште пристал. Тисне така полјачата за тројки. Па, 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 па. Сега ја треба шутла. Вака, вака, вака се прета. Ајде, иди. Добре, ова ќе ви го рачунаме за 3 поени. И стигнавме до крајот на прашањата. Останува да ги прашаме муците уште што е следно, што ги очекува фановите ново од Z-Bomb и слушаме дека оваа зима ќе биде топла во сфери. Иде жешка зима. Спремаме албум, може да се очекуваат некои синглови со работки со странски артисти надвор од Македонија, така да тоа може да се очекува. Што е прво нешто што ќе сака да го најдеш? Па не знам, не можеме да знаеме. Или сингл од албум, ќе. Или сингл од албум или некоја со работа. Ама најверојатно сингл од албум првиот, па после ќе идат или уште еден или уште два, значи сите три или два со спотови ќе идат и после ќе го извадиме цел албум со последниот. Ова е пред зимата усе. Па и у зимата, ноември би требало да излезе албум. Леле. Кого песни ќе? Живи здрави, 12. А ќе иде нешто хард копи или све ќе биде онлайн? Ќе видиме. Па, најверојатно онлайн. Може за некои блиски нешто да направиме. Или за ептен ако бараат фоновите. Limited edition нешто со, знаеш. Да. Само 5 копи. Ќе смисли маркетинг тим. Можам да кажам дека на албумот има песна со многу јак артист. Ако смеам да кажам од продукција, смеам. Така да... Брати, очекувате го да грми. Ќе биде опасно. Смееш да кажеш со кој артист? Не, никако не смеам. За малце ќе го кажа. Не. Не? Може да шутам? Хајде. Ајде уште една, ајде уште една. Да го погодам. Не, нема да погодам. Нема да погодам. Нема, ова е... Нека шутира, он може ќе ме спаси. Ајде и ти уште една. Етеа. На тест и не гледаат у очи без срам, не ме за. Како викаш цели ништо? Чувака, ако шутнам сега со тројка и дадам. Ја да не шутирам. Победувате одма од старт. Хајде. Еве ти рука. Еве ја. Добар прави. Гледачи, тоа ќе мора ферски да се игра. Без нив е без смисла, не може веќе да неам, па на кеш мислам, имам цел, нема доле. Јо, дали сте знаеле дека Майкл Джордан, уствари сигурно знаете све за Майкл Джордан, дали сте знаеле дека најдобрите NBA дресови се наоѓаат во NBA Бас МК, проверете ги на Инстаграм. Сигурно да прашале, ама како тоа е на идеја ова да почнеш? Свободни фелања? Па у третата сезона неам кажано, кажав во предходните две. Предходно нели, правев рап, играв кошарка долго време и една фузија на двете слободни фрлања. Ова мислев да биде за загревање, ама
Еден од еден. Брат, дај од тој магичниот напиток жити се. Comes into Jordan. Here's Michael at the foul line. A shot on Elo. Good! The Bulls win! Истражи ги своите можности со B52 Понсо енергија. Friendly bounce. Како дојде на идејата Facebook? А ти беше хит од реал. Да, Facebook па глеса, ја тоа ќе кажам. А, тоа не ја знаат сите. Тоа заборев да кажам дека вие усвари сте у топ 20 најгледани артисти на сите времења во Македонија, ама позади мене, јас сум 19 и вие сте 20. На Facebook. Се шалам, а Facebook беше хит стварно на времето, тоа сите ми крева рака кај се брат, на Facebook сум на брат. Од Facebook брат тогаш отворив профил и ми беше некоја пета шеста трака во живот. И направив песна и се брзав дури викам чекај побрзо да снимам некој друг ќе направи. И стварно излегоа едно 3-4 траки за Facebook тој период. Да. Као ги претецав и пука козметика со Facebook и они има и претходно има некој други, али? Сега нема некоја нова, требаше за TikTok да направите. Нема нова социјална мрежа, да, за TikTok едино. Ке гледате во петата сезона мистериозноста на Насте, дали ќе се unravel? Yeah, that's me, ladies and gentlemen. Колку време си во брак? Колку време сум во брак? 3 години. И некој месец. Колку идеше со... Со супругата? Да. Вие која? Првата песна која извадив се сигурно. 2014, 15. Не, од тие првите песни и што ги нема на YouTube. А, значи 2000 од на Шишка прето таму, 9, 2010 година. Добро долго, долго. High School Sweetheart. Прашам, не смеам за сопругата да промашам како 4 од 4. Праше го како делат сметки. Видовте ли, драги гледачи, како искочи? Ма, се видел 100 метри. 5 од 7? А, сега да те прашам, како си задоволен сега со музиката, со рапот, македонски и со рапот од твоето време? Што ти се свиѓа бој? Ама и уште се слушам рап, како што ги кажа Пистолеро, Страйк, пример, и двајцата имам се диња у кола, си ги вртам. Вие за тоа ме прашав за да ми дадете CD, после за да си ги вртам у кола, разбираш? Се направим. Зибомб се рока цело време, уште од предлаганини дома на YouTube се слуша, керка ми вие знае лаганини, можам да поздрав од теа. Нов стил, нешто, глеј, слушам и, да, слушам и два бона, абсолютно, Сладкар, Сладкар. И мене може да кажам као на вашо ви бил инфлуенс, дека и мене ми бил инфлуенс Сладкар. Така да, единствена опција, да, Пука Козметика, тоа беа ликовите од кај шо ја почнав да... Села токсикологија, легија, тоа беше. Да, да, сите Села песни на памет, буквално сите албуми на памет, да, и на Сиги, и на Кацар. Да, да. Кацар 95 спота од 100-та, тука ги има снимано. Да. Поздрав. Поздрав до Кацар, до токсиколози, до токсикологија, до сите. Така е. Синди и Оли, ајде да ги поздравиме и Синди и Оли, ајде. Ако знае да е дифига, онекли пак от езга за миш да не се извина. Понека стварно е... 7 од 9 и дур не им текна луш едно прашање. Тоа е тоа. 8 од 10. Се извадија со таа тројката. Така? Се извадија со тројката. Победа на Z-Bomb во оваа епизода. Драго ни беше што учествувавме. Честитки, сега ќе ви дам и по некоја награда таму под сенка ќе се скриеме дека тука е малце сонце. Тоа е тоа, дички, со Z-Bomb заедно успеавме да погодиме 18
ке ги рачунаме као слободни со се тројката, тоа се вкупно 5400 денари што ќе бидат донирани во фондацијата Марко Божиновски, биде рекумени донирајте и вие. Другари, бирам љубав, но и пари, гледе ке ги сеам, срање да се занемари, гледам неубави ствари, срањава ми тежат, али злато на товари, ти покажи... Момци, се остана ви дам поклончиње, јадете благо? Јадете. Се каснуваме од време на време. Дојди кај Арман да видиш што е ово. Саткарал апетит, насалба лисиче, најубавите благи. Едно за исто такво и за насте, овдека има по 2 кило баклава сигурно. Ди. И се разбира, слободни фрлања маички. Погоди. Ева за насте. Благодарам на брат. Хвала ви што бевте гости мојата емисија. Хвала ви што не покани. Хвала што не викна. Топ си пројдовме. Се надавам у некоја од следните сезони боле ги видиме со баскет, па ќе не викна. Бевте кул, глеј. Погодивте исто колку Марче од Депор за шпор. Така да, момци, девојки, пошто се зибом ки има валјда поише девојки у публика што ги гледаат, ставете лайк, сабскрајб, шер, мер таму, споделете со вашите пријатели што сакаат баскет и хип-хоп. И слушајте ги новите траки на Зибом и новите... Дочекувајте го албумот. Га-га. Ајде, потре. Крени една увиса. Јади да те уча.